направам казани за печење ракија, а ракија купувам. Драги мои, добро вечер, добро дојдовте. Совесниците започнуваме, а вечерва имаме гостин, мојот драг пријател Дарко Јаневски, главен и одговорен уредник на Дневник. Дарко, добро вечер, добро дојде. Одамна не сме се видели. Добро изгледаш, да ти кажам, и подобро од што вака како идат годините, подобро изгледаш од како вака те следам последнава деценија. Добар си, предпоставувам. И покрај стресната работа. Дарко, се видовме овдека, разговаравме уште кога дојде на чело на Дневник и многу предизвици имаше. И во твојата кариера како новинар, прв пат овдека и да менаџираш работа се најде. Како сега можеш вака од една перспектива сега, нели, од тој разговор тогаш сега, паметам што викаше, што ти се предизвиците, една тера инкогнита и за тебе и како човек, како новинар знаеш што треба во една редакција, но ова е најголемата редакција во Македонија со најголем број на луѓе, новинари, професионалци. Какво е твоето искуство до сега? Па дел од тоа што го разговаравме тогаш, може да се забележи дека се обидуваме да го оствариме. Впрочем, тоа лесно може да се види по нервозните реакции на одредени структури на луѓе во врска со тоа што го објавуваме во Дневник, така што колку што повеќе такви нервозни реакции има, тоа значи дека успеваме повеќе и повеќе од тоа што е замисла да го оствариме. Колку повеќе луѓе нервираме, тоа значи дека од прилика погодуваме нешто од тоа што ни е идеја. Основната поента, ако се сеќаш и тогаш, беше дека Македонија во крајна линија е држава која што можеш да ја минеш за 2 часа, а ние сме од друга страна држава која што нели е во Европа, па сака да биде членка НАТО, Европска Унија, така што мора да се занимаваме и со тие работи, да го прошириме кругот на интерес на македонскиот граѓанин, но тоа што се случува исклучиво на македонската сцена, до тоа што се случува на поширок план, а јасно е дека сето тоа што таму се случува има одраз во крајна линија и врз животот на секој од нас поединечно, така што приоритетен интерес за нас, да кажеме, се и настаните во Шкотска, во Каталонија или ако сакате во Германија, во било која друга европска земја, во Русија, во Украина. И тоа е тоа кон што се обидуваме да дојдеме. Милион подпрашања сега, нели, како теми можат овдека и да се издебатираат, затоа што убаво е. Сепак останува Вестникот како најрелевантен новинарски извор. И покрај сите електронски медиуми, најдобрите дневници и така натаму, сепак текстот има најголема тежина, и после толку време, иако гледаме дека интернетот е ужасна конкуренција на печатените медиуми, но и таму премногу е лесен зборот, нема тежина, како што кога ќе излезе како хард копи претежно во Дневник, отпечатено, има некоја посебна тежина, затоа што останува, затоа што трае, затоа што е подробно на анализа, затоа што поинаква интеракцијата на луѓе кога држат Вестник во рака, одошто кога слуша, гледа, ќе прочита на интернет, во морето на се и се што, ова остана, сепак остана најреспектирано. Тоа е точно, од друга страна, интернетот, барем во Македонија, самиот почна да работи против себе во смисла на тоа што стана место каде што без никаква одговорност можеш се и се што да кажеш. Знаеш, кога и таму имаш страшно голем број на невистини и тогаш луѓето имаат проблем на што да веруваат. За разлика од печатените медиуми, од телевизиите, кои што сепак се обидуваат да ја задржат тежината на зборот и
некои од нив, не велам сите, и вистинитоста на тоа што се пласира. Но вие како медиум, вие како новинари кои работите во ова, сте подложни на законски санкции. Вие мора да работите по закон. Прво, бидејќи дури да се обидеш во име на тираж да објавиш лага, да објавиш невистина, да објавиш криминална работа која не соодветствува ни со закон, ни со ниедна нормална, морална, етичка, новинарска, одговара за тоа. За разлика од па една од борбите, ако се сеќаваш на одредени структури во Македонија, беше интернетот да се изземе од законското регулирање, за да може таму да настане да се пласира тој хаос, меѓутоа на тој начин се работи самиот против себе. Човек го отвара, го следи тоа што е кажано или напишано на интернет, меѓутоа мој впечаток е дека многу не му верува, затоа што има таму премногу лесно се кажуваат нештата, без тоа соодветно да се подкрепи. Од друга страна, интернетот е подложен и на водење на пропагандна војна. Значи, многу лесно е таму на некого да му наместиш лажна приказна, да се со цел да го девалвираш, затоа што ако оној што ќе објави лажната приказна, на тој начин потоа не му вредат следните 5 колку и да се вестините. А интернет просторот е многу погоден за таков вид на водење деструктивна војна кон некој друг. Да, а гледам, еве, например, многу се израдува за ослободување од притвор на еден новинар кој малтретираше една цела фамилија на еден наш погинат пејач и така натаму, и да промовираш такви вредности, да промовираш такви луѓе кои си живуваат врз мртвите, си живуваат со некакви приказни кои стварно се недолични, вознемируваат и родители, на страна политичките. Но ова можеш особено да го видиш, еве сега, сепак ти си најсилен во политичкиот збор, Дневник е пред се политички вестник, најреспективир, но еве ова која го говориш неодоливо ми иде да го споредам, например, и со оние сознања, например, кои природни знаења кои ги имаме од нашите предци, например, не знам, кој ќе се разболиш, пиеш чај од липа, нели, кога имаш настинка. И сега, благодарејќи на интернетот, тебе едно такво море на такви чудни работи, имаш таму пи антифриз, немој липа, пи ова, пи она, и токму тоа е она што мислам дека теориите на заговор понекогаш најдобар начин е да сокриеш вистината, а тој интернетот го прави, е на тој начин што ќе историш еден куп слично ѓубре кој е поместено од вистината, да никој после не може да ја препознае што е точно од тоа. Дали е НЛО, дали е здравје, дали се вакцини, дали е леко драг, дали е политика, дали е кулите си ги срушили или ги срушил, или марсовци дошле, и вистината никој нема да ја дознае. Види, да нема никаква забуна, значи, напливот на информации што го возможува интернет е неспорна придобивка и не сме тоа на ниеден начин да биде загушено. Да, ама квалитетот на тие информации останува на секој човек сам да си процени од тоа што го прима, што вреди, а што не вреди. Јас тоа што предмалку го кажав, повеќе го кажав во однос на тој надпревар меѓу печатените медиуми и новиот вид на медиуми кои што се пласираат преку интернет. Иначе, види, во крајна линија, пред 20 години за најобична работа мораше да се потрошат часови во библиотека, во архива, па да се врти, па има, па нема. Сега се е тоа достапно, работата многу полесно се врши и многу по-добро, поефективно, во полза на публиката. А оној дел во кој што интернетот, односно луѓето кои што пласираат таму вакви или такви информации, работат самите против себе, тоа останува на нив и на оние што ги конзумираат. Но луѓето прашуваат најчесто, но што е вистина? Кому да верувам? Веруваш ли ти, господин Јаневски, дека ја добивам дневно, например, за една иста работа, луѓе ми
копи-пасте, тоа е ненормално колку има портали веќе во Македонија. Секој отворил портал. Значи, ама секој. Значи, наскоро за некоја година секој македонецки има свој портал кај што ќе си го изнесе мислењето. И тоа е добро. Дозволи ми сега, иако овде га си ми гостина, една аналогија. Во 90-тите години јас работев во алтернативно радио и музика ми беше стручност. Тогаш беше експлозијата на компјутерите. Што се случи? Тогаш се случи револуција во музика. Не си ја следел таа работа, ама се случи вистинска револуција. Неки до тогаш музиката беше исклучиво наменета за музичари, високолюбарски, и одеднаш се појави можност секој, ама буквално секој што има компјутер, на неговата звучна картичка со неколку програмчиња, сам да си креира, да создава, да аранжира, да прави чуда. Мислев дека е тоа нешто неверојатно. Еден наплив, кога една поплава, една лавина од такви прекрасни луѓе, креативци, такви фантастични работи почнаа да се слеваат, бев одушевен. Го туркав 3 години, 4-5, почнав да се повлекувам затоа што веќе почна издиша работата, а не тркалаше, не произведуваше. Еве сега дистанца, 20 години потоа, ниеден од нив не остана, ниеден од нив не обстана. Тој што си беше класичен музичар, образуван, што знаеше да излезе пред публика, да даде продукт кој вреди, тој е и денеска. Денеска, синовите мои не прашуваат за тие млади момци од 90-тите авангардни, он ме прашува стварно ли ќе искача нов албум на 10 ноември на Pink Floyd Endless River? Да, му викам ќе излезе, века да го купиш. Викам, што па тебе те интересира? Тоа е моја работа, гериатрија сум. Значи, мислам, оваа аналогија, не знам дали ќе држи, но мислам дека, иако во овој момент, интернетот, кој овозможи е вистинска Александриска библиотека, но ги уништува, пред се страдаат, луѓе се помал се купуваат, шо ќе купам дневник, ќе ја прочитам веста. Тоа е точно. Ќе ја прочитам веста од ваму, од таму, од ово, од оној. Со време работата ќе се изфилтрира. Му паѓа нивото, он ќе се изфилтрира, ќе почувствува дека веќе не добива информација како што треба. Ќе мора да се луѓето ќе се вратат кон она што тие го сметаат како вредно, значи кон оној, се едно дали е на интернет или е печатен, но оној што им нуди вредност, оваа фаза ќе се надмине, нема да трае, исто како и твојот пример со музиката, значи ќе трае одредено време и потоа ќе почне сето тоа да се губи, да се филтрира, да излегува на површина она само што е квалитетот. Што е добро и квалитетот, да. И сега треба се издржи ова. Како се издржува ова? Мислам, често пати сум разговарал и со Керим и со Камчев. Многу е тешко. Вие сте огромна редакција, вие се борите за секој... Добро, не е толку сега, види, на времето во НИП Нова Македонија, например, тогаш на Нова Македонија, имаше 150 вработени. Сегашните вестници се далеко од такви бројки, значи се работи многу порационално, Сега зависи од која страна си на масата, да како ги гледаш. Работите, меѓутоа тоа не е ништо така страшно, тие од било која страна на масата да си ниедна, ништо не изгледа така, не верувам дека е толку страшно. Добро, ете тоа носи едно збунување, поздрави ги колегите од Вест. Страната на Македонија во Обединетите нации не е хакната. Пред 3 недели го објавив тоа. Страната е купена од јапонска компанија. Значи, домејнот, кога ќе си земеш ти домејн darko.com.mk, си плаќаш годишно за да го имаш. Кога нема, ќе престанеш да плаќаш, има право некој да си го купи. Вестник, објавиле. Врата до врата сте. Шега на страна. Океј, спомнавме неколку работи во врска со велиш мерило секогаш е тиражот, но тебе како новинар, тоа како ти е мерило реакцијата на одредени структури на твоите текстови. Морам да забележам дека во последно време ти знаеше да напишеш текст и многу остар, и многу сериозен, но знаеше и да идеш и во крајно спротивна насока. Сега се задржа некако со една да идеш со обратна психологија.
да, вие сте фини, за оно што сакаш да му кажеш дека лошо работи, му викаш, ма ти добро работиш. И така натаму со обратна психологија и тоа не произведува цинизам, бидејќи цинизмот и не е баш некоја добра карактеристика, но со таа обратна психологија очигледно многу жестоко успеваш да ги погодиш. Ретко кој успева на таков начин да ги пишува работите, да ги карикира, а истовремено да издаде сериозен едиторијал. Имено сето тоа кулминираше со бившиот уредник од Дневник, кој беше шокиран после неколку Дневник објави неколку сериозни насловни страни во кои не беше тема Македонија, туку беа некои земји од Европската Унија, каде што во даден момент се говореше, не знам, какво е ниво на криминал во Македонија, те сме имале ова, те сме имале она, те сме ние за никаде, и одеднаш Дневник се дрзнува и вика, аха, добро, имало тепање на хомосексуалци. Еве ви, колку хомосексуалци процентуално се тепани, премлатени во Ирска, колку се силувани жени, како се третирани жените во Скандинавија. И сето тоа па предизвика реакција од другата страна. Зошто Дневник така пишува, како пишува? Ноставно како ја тумачиш ти таа реакција? Зошто доаѓа? Види, тие да ги батали ги несериозните, да не правиме муабет за луѓе кои што не можат да доловат. Од една страна, види се, ние сечат вени дека сакаме да бидеме во Европска Унија, од друга страна да не се занимаваме со таа Европска Унија, или од таму само да вадиме колку се убави, колку се паметни, како се они најдобри во светот. Овде станува збор за принципи. Значи, ако го имавме еден фуере како представник на Европската Унија во Македонија, кој што се обидуваше да ни накалеми дека сме не знам каква назадна земја во однос на правата на хомосексуалната заедница, тогаш чекај дај да видиме како е таму во неговата земја, каде што извештаите, ако се сеќам, беа дека 30% биле малтретирани, отпуштани од работа и така натаму. Ако некој ни збори за слобода на медиуми, тогаш дај да го видиме случајот со Guardian, каде што тајната полиција влегува и ги запленува работите. Во Македонија такво нешто е незамисливо. Ако говориме за принципи, за критериуми, например, за начин на одржување на избори, дај да ги видиме изборите во Шкотска, затоа што, види, ние имаме проблем, например, со Грција, нас Венизелос ни излегува и ни кажува, вие не ги исполнувате критериумите. Земја која што е финансиски и тоа не критички поминува кај соросоидните и кај опозицијските медиуми. Земја која што е неспособна финансиски самостојно да живе, економски е неодржлива и таа е во овој момент на апарати. Се едно што нивниот премиер сама разборува сега за некакви позитивни движења. Денеска имаше по некои медиуми дека имаш во Германија германски совет за етика или некое национално тело кое што упатило предлог до владата да се легализира инцестот само меѓу брат и сестра. Значи, кога збориме за критериуми, дајте да ги видиме тогаш сите и што од тоа тогаш ние реално не исполнуваме. Едно е да водиш кога си платен од USAID и од Сорос, едно е да водиш пропаганда дека во Македонија ништо не чинела изборната атмосфера. Добро, дај да ја видиме каква беше изборната атмосфера во една земја која што во Велика Британија, односно во еден нејзин дел, која што ги исполнува сите стандарди. Нас од ОПСЕ ни е пратен експерт да не советува како да го прочистиме избирачкиот список. Човекот е адвокат во Велика Британија, он е као експерт за таа работа у земја која што на сегашниот референдум во Шкотска признаа дека они имаат страшно големи проблеми со нивниот и во наша смисла на сваќање таму таков избирачки список не постои. Не разбирам. А од таму ни праќаат човек. Значи, они немаат избирачки список како што ние имаме, него таму, кога има избори,
или во случајот со сегашниот референдум, се јавуваш по телефон и кажуваш, јас Јанко Илковски живеам на таа и таа адреса, ќе гласам таму и таму. И они ти праќаат картичка за гласање. За разлика од кај нас, каде што постои процедура, МВР доставува податоци, Државен завод за статистика, па тоа оди до Државна изборна комисија, па по општини се објавува, подиш, проверуваш, те има, не те има, кој од твоите роднини е на список, дали некој починат има. И покрај тоа се јавуваат пропусти, не дека е добро. Меѓутоа, замисли оваа ситуација вам, каде што биле испраќани картички за гласање на деца од 3 години. Па нивните родители биле шокирани кога го виделе тоа, па пријавиле. Прашањето е, кои што самите таму си го поставуваат, а колку луѓе не пријавиле и ги искористиле тие картички. Доаѓа човек на гласање и вика, мене никој не ми побара лична карта. Кај нас од врата кој ќе се појавиш, те прскаат со тоа, те по прстите, не знам што, па еден ти ја проверува личната карта, друг те заокружува таму, значи имаш неколку степени на контрол. А збориме за критериуми. Ние сме тие кои сме нецивилизирани и затоа треба да ги имаме тие механизми, а они се високо цивилизирани и нив не им треба тоа. Венизелос испаѓа и вели, оваа земја, сега додека беа председавачи со Европската унија, и вели, не е проблем Грција во однос на Македонија, туку фактот што таа држава не ги исполнува критериумите. Ајде тогаш, значи, основното, дајте тогаш да ги видиме. Кои се тие критериуми? Сакате за избори, сакате за однос према одредени групи на луѓе, сакате во однос на зависно или независно судство, грижа кон, не знам, кон социјалците, во зависност од економската моќ на државата. Значи, тоа е тоа. Тоа што некого таквиот наш пристап го нервира, тука јас не можам да му помогнам, меѓутоа тие знаеш како, зависно од каде ги примаат парите. Сега таму така треба и да реагираат. Има еден случај, лесно се наоѓа тоа да душе и на интернет. Например, имаш десетици и десетици градови во Соединетите држави. Тоа не се големи градови, милионски, меѓутоа кој знае па како е таму. Тоа се мали градчиња, меѓутоа каде што бројот на регистрираниот број на гласачи е поголем од моменталниот број на жители во тоа градче. Например, имаш 100 жители, а имаш 103 регистрирани гласачи. Во меѓувреме се одселиле. Замисли го тоа во Македонија. Замисли таа ситуација да се појави во Македонија, тоа има да биде, има на сите звона да се звони, па ќе стигне до Брисел, па ќе влезе во агенда, во извештај, па страшна работа. Сега зошто на некој му пречи за тоа да се збори, а од друга страна истите тие ти велат, не бе, дај, ние треба да развиваме демократија. Како да развиваме ако за некои работи треба да молчиш? Меѓутоа, тоа е, овде се обидуваат да го наметнат одново системот до 90-та година, системот од социјализма. Само што тогаш работата беше дека овие на запад се гнили империалисти, а социјализмот кај нас е светски процес, а СССР и другите кога и дае, они се подобри, застануваат зад нас, зад Југославија, ама кога и дае ќе увидат својата грешка и ќе не стигне. Сега филмот е сменет. Сега гнилите се овие што порано беа во СССР, односно Русија и не знам што, а кон овие се гледа со идолопоклонство, како да се тие или како што викаат, Брисел е новиот Белград. И тоа е таа слика која што не дај Боже да спомнеш некој амбасадор во негативна смисла, па како можело, па. А извини, зошто да некако тој ти се меша? Или особено ако кажеш дали е јебозове. Имаше сега во Србија еден интересен случај слично на нашиот. Тамошниот амбасадор на Соединетите држави јавно им замери зошто се осмелиле да го повикаат Путин на прослава по повод ослободување
на Белград. Истата ситуација ти се случува и кај нас. Значи, немаат мерка, заидуваат во тоа мешање, во нивната умисленост дека командуваат со светот како целина, меѓутоа и со вас како мала држава и со тебе во крајна линија како поединец. Па после типот као се извинуваше, меѓутоа он главно тоа кажа. Па погрешно, они се секогаш погрешно цитирани, секогаш се извадени од контекст. Па во белградска политика го се сетиле на некој си Тода Куртовиќ, кој што порано бил председател на Социјалистички сојуз на работен народ на Југославија. Значи, него, за да се смири ситуацијата во Бугајно, србите и хрватите го предложиле, тој мислам дека бил муслиман, ама за да се манифестира тоа заедништво, значи они го предложили и го избрале, потоа бил избран за председател на Социјалистички сојуз на работен народ на Југославија, меѓутоа човекот се умислил дека е некаква фаци, некаков фактор, почнал на секаде да дава изјави. Како ќе му емитуваат изјавата, утре мора да се демантира самиот себе. Извинете, јас бев погрешно цитиран, па не знам што. И кога тоа продолжило во време од неколку месеци, морале да го сменат. Меѓутоа, еви кај нас сега беше дека овој американскиот амбасадор погрешно бил разбран, па изведен во поглед на тоа дека во Македонија има Словенија. Не успеам да те задржам за тема. Еве сакав малку повеќе, сакам да те вратам за изборите во Шкотска. Мислам дека од новинарски аспект многу ми е жал што многу новинари не седнаа малце да го разгледаат токму она против кое се борат во Македонија. А тоа е политички платена пропаганда во смисла на правење, како го викаат, они имаат збор биас. Значи, да се преиначи општото мислење и да се изманипулира. Поточно, од она што успеав да го забележам, значи следејќи, благодарејќи на интернет, иначе никако немаше да го добијам покрај сето ѓубре кое стигнуваше и од едната и од другата страна, беше многу убаво да се забележи, например, CNN беше како А1. Една страна, една партија, една вистина и се друго беше едноставно фрлено. BBC мисли. Не, CNN, BBC не сум гледал. BBC сигурно дамбетар бил. Значи, ова ти зборам CNN. За BBC не ќев ни да гледам, затоа што да, ние го немаме на кабелската. BBC е до толку беше вулгарен во тој процес, прошто е неописливо. Искрено, мене лично, ако веќе ги зборам, подобро ми е Шкотска да остане во заедништво. Знаеш, за да не се сетуваат, затоа што истиот ден кога беше референдумот во Шкотска, овде се прогласи Илирида. Ајде, и тоа требаше да помине, да биде смешно, ама новинарите му дадоа значење на тоа. Па ја прогласија Илирида, не баре они самите. Ме интересира. Она што јас го забележав, господин Јаневски, а мене искрено ме уплаши, е дека сите овие структури кои ги збориме, со центри, Брисел, USA и така натаму, кои се ја туркаат својата приказна пропаганда, успеа, ретко им успеа, но овој пат им успеа дали е манипулација, дали е свртување на јавното мнение, со една силна, ненормална пропаганда, предпоставам дека имало и таму луѓе што им иделе со часовниците. Па не предпоставаш, да, па самиот Камерун одеше таму. Да им врти со часовникот. Да. Види, они никогаш, вклучително и ние, нема да дознаеме дали навистина го свртеа расположението или се случи нешто друго. Меѓутоа, има една работа што види мене што ме интересува. Дарко, ми е страв. Дали таа утре метода ќе ти ја применат за референдум за името? Види, они ја применија кај нас 2004 за територијалната подела. И тоа што тогаш се случи горе-доле овде, сега се случуваше таму. Од сите можни медиуми таму. Само еден вестник се изјасни дека ја поддржува независноста на Шкотска. А ги има десетици и десетици.
За електронските медиуми практично никој. Она што, така што на весници кои што ние од овде као ги сметавме за угледни, правеа монтажи во смисла на тоа дека тоа се националисти, тоа се ретроградни. На премиерот на Шкотска, на Алекс Салмот, му ја монтираа на севернокорејскиот водач главата. Па им измислија дори дека ИСИЛ, значи имаше наслов ИСИЛ, овие што сечат глави, ја поддржува независноста на Шкотска. Таква гнасна пропаганда. Гнасна. Се сложува. Не си видел. Значи, полошо, отколку, јас го напишав, тоа полошо отколку српска политика во време на Слободан Милошевиќ и во време на проблемите со Косово, кога се докажуваше, кога беше онаа теза за србите како загрижена живење. Значи, тоа е едниот дел што нас не интересираше. Бидејќи овде околу тоа често ни држат лекции. Вториот дел што не интересираше е процедурата. Дали тие луѓе таму можат дали целиот тој процес може да се изведе така како што ние гледаме и така како што сме ние научени на тоа, а сепак ни наоѓаат мани. Па дојдовме до ситуација да тоа што го видовме прво, дека значи таму на целиот изборен процес апсолутно, значи во 90% нити има, ниту може да има контрол. Да кажеме, овде, кога ќе заврши гласањето во 7 часот, значи, председател на избирачки одбор, представници од двете партии, кои што се членови, наблюдувачи и така натаму, се заклучуваат во соба и почнуваат да ги бројат гласовите така што секое ливче се покажува на сите присутни и тоа се евидентира, па се собира бројот на гласови, се составува записник и потоа тој записник во неколку примероци и тоа е документот. Значи, тука не можеш ти да излажеш. Овде, овие што беа за независност, они отпосле се свестија. Чекај, вели, кутијата не се брои веднаш, туку се носи во некои сали, а превозот се врши со комбе кој го вози шофер и уште еден човек за кој никој не знае од каде е, што е и како е. Сега, во една, ајде да претпоставиме дека некој би бил заинтересиран кутијата да смени, колку е тоа тешко. Потоа, тоа ги носат кутиите во огромни сали, ги стураат ливчињата, седнува некој да брои, а броењето како на табланет. 1, 2, 3, 4, па му ставаш рецка. Тоа потоа се пријавува. Меѓутоа, нема контрола на самото броење. Тој што ќе изброи, тој пријавува и тоа е тоа. Друго, имаше една ситуација. Никој не го проверува неговото броење дали е релевантно точно. Една жена, очигледно, официјално лице. Тоа е најмалиот проблем. Официјално лице, очигледно, кое што отпакува една, значи, сече една кутија, која што беше запечатена и од нејзе вади вака средени туцена ливчиња. Знаеш, кога ги фрлаш ливчињата, тие не може да бидат да паѓаат вака. Да. Едно врз друго. Понатаму си го извади, снопчето си го остави на маса и си замин. А кутијата запечатена. Така што им ги пробија гласовите за праќани по пошта. Има изјава дадена за BBC на човек кој што е од овие што ја водеа кампањата за останување на Шкотска во Обединетото кралство, кој што вели дека околу 5 часот попладне они го знаеле трендот на гласовите испратени по пошта, а тие гласови не смеат да се отвараат до 10 часот. За да додаде дека тоа бил интересен податок дури и за обложувалниците. Може да замислиш ти во еден изборен процес и референдум за независност на една држава, да ги вметнеш и кладелниците, кои што? Па за кои што тој податок е прилично интересен, знаеш, да примаат, да не примаат. Никој од медиумиве опозицијски не напише, не кажа за ова. Не е битно, јас ти кажам. Бидејќи, кога ќе дојде референдумот за името, тогаш и ја би сакал у кладилница да се кладам, нели? Ама тоа ќе биде тогаш недоветено, нели? Како ќе биде? Значи, тоа што они можат да го прават и што е неморално, неетички, непрописно, овдека не важи.
Ние мораме да го правиме само по тоа како ќе ни кажат тие центри од озгора. Така што и никако поинако. И сега во тој контекст ни кажам дека пак од таа држава да биде поинтересно оно што ни го вртеше часовникот е од Шкотска. Ау, тоа беше значи страшна насловна страна на која се задржав многу, кај што испадна дека тој дипломат кој дојде овде на крај заврши у затвор. Па тој он бил у затвор затоа што измамил за некои 13.000 фунти, украл, не знам што направил таму, направил злоупотреба со сметките, меѓутоа потоа беше отстранет од партија и се. Меѓутоа, интересно беше што тој човек е у Шкотска. Сега истата работа што тој не правеше нас со часовникот, Шкотска тогаш ја крстасуваше Камерун, па кралицата која што не смее да дава да се вмешува во такви процеси. Кралицата даде изјава: Шкоти, внимавајте, добро размислете како ќе пред гласањето, што беше јасна порака. Јасна порака за што? За да останат. Сето тоа спакувано во контекст на тоа дека, знаеш, кога денеска ти ќе имаш изјава дека ти е загрозена, например, за возрастните, дека ти е загрозена пензијата. Кога имаш од 10 места компании кои што ти велат да, ние ќе си отидеме ако изгласаш независност. А е лага. Да. Deutsche Bank, која што нема апсолутно никаква реална потреба да се вмешува во еден таков процес, издаде соопштение во кое што вика дека доколку изгласате независност, ќе направите грешка како што американците со тој потек направија грешка во 1929 година, па се случи големата депресија. И кога во денеска сето тоа ќе ти се случи и на крај ќе ја добиеш изјавата на кралицата: добро размисли за што ќе пред гласањето, тогаш не треба да прашуваш за што она, што сакала да постигне со таа изјава. Дали сега, кога тој таков процес и кога тие стандарди они таму си ги, сакаш да кажеш дека стандардите кај нас се многу повисоки од што они што ги имаат? На самиот начин на бројање ти го покажав тоа. Еве ти ако сакаш... Па ти донеси заклучок сега, така. Да, ако сакаш да ја земеме и самата изборна атмосфера, каква е кај нас, каква беше таму. Лаги, манипулации, закани, заплашување. Сега, дали тоа нас може да не се случи при некаков рече дека веќе не се случи. Да, ни се случи 2004-та, ти рече дали може да ни се случи при некаков евентуален референдум за името. Затоа треба да ги знаеме тие работи. А затоа овие не ги кажуваат овие работи. И да знаеме со кого имаме работа. Да знаеме што значи кога Венезуелски излезе и ќе каже оваа држава не ги исполнува критериумите. Кога некој ќе дојде и ќе каже чекај, проблеми вас ви беа, проблеми изборите во март, во април, кога бе? Да, добро, оди спореди ги сега со овие и дај да ги видиме. Која е разликата сушност? Таму ти 80% од луѓето тешко можеш да ги убедиш дека имало кражба. Тоа се гледа од нив. Овие луѓе со кои што ние контактиравме таму, кои што беа од партијата која што ја туркаше независноста, они појма немаа. За разлика од нас, каде што пак 90% од луѓето во Македонија знаат дека тоа може да се случи и затоа им се сите 4 очи отворени. Ние сме го минале тоа од 94-та па нааму, па 99-та председателските избори, меѓутоа во крајна линија ние сме испечени за тоа. Проблемот е кога некој од надвор ќе дојде ќе каже, тогаш тоа е закон, мора да го слушаме, а тој вели кај вас не чини. Не, дај да го видиме ова како беше ова вам. И кога ти во вестник ова ќе им го посочиш, ги прави многу нервозни. Па тогаш сум јас проблем, разбираш, и затоа тогаш од таму доаѓаат сите напади, кои што главно и кога се кон вестникот, меѓутоа поентата е дека всушност јас го гледам тој процес и дека. Бидејќи жесток беше во критиките, ќе дојдеме и до Бејли по паузата, но ме интересира. Освен овие јавни реакции кои ги читаме,
од колеги кои многу нервозно, многу недоветено, многу примитивно реагираат на она што еден вестник како уредувачка политика го има и во кое наистина човек не може да види ништо лошо, но нели се заплашува што пропагира таа страна која бара демократија, наводно, таа е во опозиција, која бара едноумие, која бара да не се говори за некои теми, туку само за едни теми, кога едни теми се вадат и тога човек страв го фаќа, си викаш, чекај, па овие ако дојдат, тогаш, значи, само подобни, неподобни. Гледаш, и мојава емисија не доаѓа од опозиција. Зошто? Неподобен си. Они идат само кај подобни. Али затоа ќе плачат дека нема демократија во земјата. Јанко, ако дојде кај тебе, утре не може да збори дека нема пристап до електронски медиум. Ама чекај, не е логично. Затоа вака се држи на страна. Ама јавно го канам. Јавно ги канам. И за избори, и ова... Не доаѓа, не. Другите пониските членови велат, не ми е ни дозволено да пристапам. Значи, а од друга страна идат и истите тие кај амбасадори, кај се, па нема демократија и така натаму. Го викам тој амбасадор, Бојо или Дој, не благодарам, пошто не одговараат они, туку знаеш, гавазите наши одговараат и гаваските. И сега, знаеш, перцепцијата е дали има демократија или нема демократија. Нивната главна приказна околу која се врти, но ме интересира, бидејќи жесток си бил во критиките која ќе ги објавиш вакви текстови. Дали имало притисоци врз тебе? Ај сега директни притисоци ја и не верувам. Сепак уредник на дневник, никој не би се дрзнал. Но на некој начин да се обиде некој да разговара со тебе на едно, да речеме, по цивилизацијско ниво, зошто вака, дали сметаш вака, дали тоа бил американски амбасадор, англиски амбасадор, Европска унија и така натаму, или па со некој од собствениците да преку нив да се обиде, да така натаму. Тоа ме интересира. Има ли такви реакции, освен овие јавниве која ќе објавиш, па нели плачат, срам да ти е шо пишеш вака? Директно не, странично секогаш има тоа. Знаеш, од разни структури, секаде ќе добиеш пораки, па што се глава, па зашто вака, зашто така, меѓутоа тоа е Што е тоа структура кој ќе го каже? Тоа е, види сега, тоа од секогаш постоело. Не е тоа ништо ново, бидејќи што и да направиш, некому ќе му брснеш во око. За да го избегнеш тоа, треба да бидеш млака вода. Млака вода, или како беше она што го цитиравме 2-3 пати. Лета магарето, ама ниско, знаеш. Мало лага. Така што таа не е толку вредно за да... Но не и за да те помести, да те дефокусира, да те деранжира воопшто во работата, да можете слободно да продолжите да работите така како што Види, ти си замислил. Проблем ќе има оној момент кога ќе излажеме за нешто. Аха, така. Тогаш имаш проблем. Се додека не си изложен. Значи сакаш да кажеш дека да напишеше дека, не знам, мали бебиња се силуваат во Европската унија, во Брисел, ово, она, да измислиш таква лага, извинете, сега карикирам, да тогаш ќе имаш сериозен проблем. Но кога објавуваш вистински факт за тепање, за силување, за нешто што е... Во што лежи мојот проблем ако објавиш извештај на Обединените нации дека Шведска е меѓу првите земји по број насилување на жени. Сега, ако некој има у главата нешто друго, па од тоа се изведува вакви заклучоци и такви. Ако Македонија е 10 пати подобра од тоа, што да изведе заклучок? Дека овде е понебезбедно во 10 часот на вечерот таму. Пошто е, ако излажам, тогаш имам проблем. Ама не толку проблем со ова што ти нека, што ти значи таа вакви или такви структури. Имаш проблем со луѓето надвор. Тогаш си готов. Да. Излажеш ли луѓето ќе те намирисаат, ќе те изедат жив. Тогаш си готов, не ти веруваат, тогаш сами спакувај си, оди си. Што им направија на овие за да го девалвираат? Значи, по завршувањето на овој референдумот, која веќе го зборев.
за да се девалвира таа работа, им пуштија едно видео на кое што две жени на гласачко место едната полни кутии со ливчињи. И сега чекай, таа приказна ја знаеш само за кај нас. Не, ама сега види, ти го гледаш тоа и си викаш, види мајката што прават и се лепиш на приказната. За после тоа, да се покаже дека тоа е уствари видео кој што некој тип од Русија си го ставил кај него на Facebook, а е снимено на руски избори. И лесно се гледа разликата. Да. Која е целта? Кој ќе ставиш такво нешто? И ако ти се залепиш за тоа, следното видео кое што е вистинито можеби, нема да ти веруваш. Нема да му веруваш ти на него. Така што волк. Кај медиумите тоа е проблемот. Гледај да не излажеш, да не те наместа, да не ти подметнат нешто. Главната поента со која ќе завршиме сега во првиот дел е дека твоето најсилно оружје е и само вистината. Оној момент кога ќе излажеш, тогаш е проблем. Излажеш, во тој случај си готов кај луѓето, тогаш нема потреба никој да ти праќа пораки. Фала, пријатно. Добра поента. Почитувани гледачи, идеме со кратка пауза, веднаш потоа се враќаме назад во студио. Дарко Јаневски е гостин во студиото, главен и одговорен уредник на Дневник. Дарко, сакам да го прерипам, има уште неколку теми кои ми се важни. Што ќе излечеме заклучок од шкотскиот референдум? Каталонците веќе излегува со транспаренти, Каталонија не е Шкотска. Шкотите можеби има поеластична кичма или беа изложени на поголем притисок. Изгубено ли е тогаш, значи во моментот, мене искрено ме плаши дека во моментот кога ќе го ставиме името на референдум, новото име на државата на референдум, таа битка ќе биде изгубена. Прво да одиме за Каталонија. Ситуацијата не е иста како во Шкотска, затоа што и статусот не име ист. Во овој случај, во случај со Шкотска беше дека во случај на изгласување, значи таа одлука се применува по автоматизм. Овде најверојатно ќе станува за збор за необврзувачки, за советодавен референдум. Постои разлика меѓу задолжителниот и советодавниот. После што каталонците доколку изгласат, ако остане работата како што сега стојат анкетите 60% за 40% против, ќе влезат во преговори со владата. Значи не директно независност. Не. Ќе влезат во преговори. Во меѓувреме не знаеме каква ќе биде реакцијата на шпанската влада на тоа, бидејќи она нема да го признае референдумот, а потоа дали ќе си дозволи да преговара со нешто врз основа на нешто што не го признава. Меѓутоа факт е дека двете ситуации отвораат еден процес во Европа сега или во перспектива и дека тоа веќе не се враќа назад. Бидејќи се покажа дека одредени ситуации економскиот просперитет ги решава, меѓутоа цикличното појавување на криза одново ги сврла на површина. Штом имате проблем во економијата, имате проблеми во политиката и се јавуваат различни дезинтегративни процеси. Така, различни движења и тешко е во овој момент да се предвиди каде тоа би можело да оди. Но ти често викаш принципите. На шкотите им беше дадено, изманипулирано или не, направија референдум. Референдум немаше за Косово независност. За Крим независност имаше референдум, ама не се признава. А Косово е признато и без референдум. Каталонците ќе имаат референдум кој државата нема да им го признава. Не е ова шизофрена состојба? Значи, наспроти се што кажав за односот и на британската влада и така натаму, едно нешто е неспорно дека референдумот беше дозволен. Апсолутно. Они не се спротивставија и во крајна линија рекоа добро, ние ќе се бориме. Видовме на кој начин тоа го правеа. Меѓутоа тоа е веќе друга приказна, за неја зборивме. Меѓутоа доколку резултатот каков и да биде, ние ќе го признаеме. Они се сторија се
за да не дојде до тој резултат на ваков или на таков начин. И се покажа како големи демократи се. Да. Меѓутоа рекоа дека тој резултат ќе го признат. Овде е една друга ситуација, меѓутоа од друга страна пак каталонците сега и они имаат свој принцип. Велат ако можеше да се дозволи во Шкотска, зошто не може да се дозволи и кај нас, бидејќи во крајна линија човек е човек, така? Така. Второ, имаат, они се 7 милиона луѓе. Во денешниот наш број, во денешниот број на Дневник, генералниот секретар на нивната дипломатска служба, што кога би било држава, тоа би значило министерот за надворешни работи, значи вака посликовито да објаснам. Значи, он објаснуваше дека имаат поголем, Каталонија има поголем бруто општествен производ од Грција. Значи, они можат самостојно да функционираат. И сега они, независно од тоа, успел, не успел референдумот во Шкотска, они ќе се држат за тој принцип. Во случајот со Косово, таму беше создаден преседан, па кој што беше искористен во Крим. Меѓутоа, таа е една сосема друга приказна. Таму идејата беше да се смени власта во Белград и на некој начин во крајна линија да се казни целата таа држава за поддршката што неспорно што и таму изборите беа местени, фалсификувани и така натаму, за поддршката што тој народ или голем дел од тој народ му ја даваше на Слободан Милошевиќ. Србија во тој период како држава и самиот Слободан Милошевиќ не знаеа да се носат со тие проблеми, како што не знаеа да се носат воопшто со сите тие предизвици кои што се појавија 90-та, 91-та, 92-та и така натаму, па и претходно во време на СФРЈ. И Косово беше една последица на тоа. Таму проблемот беше што, например, Србија беше бомбардирана без дозвола на Обединетите нации. Беше создаден еден принцип на однесување спротивен на меѓународното право, кој што гледаме сега, може да се применува, секој може да го извлече од шешир и да го примени на себе, како што беше случајот со... Се направи преседан, сега може. Како што беше сакаш Сирија, сакаш Либија, сакаш... Меѓутоа, од друга страна, како што беше случајот и со Крим. Не е битно дали тоа го дозволува овој во централната власт. Ако имаш одредена територија, население кое што ја контролира таа територија, ќе си направат референдум, ќе се отцепат и заврши приказната. Тоа е преседанот на Косово, колку и да се обидува спротивната страна од Запад, да тврди дека тие две ситуации не се исти, затоа што на Косово имало злосторство и не знам што, ваму немало. Факт е дека тој преседан беше искористен и тоа е тоа што всушност се случува кога од принципите воспоставени и врз кои се базира меѓународна заедница, меѓутоа под меѓународна заедница ние подразбираме НАТО и Европска унија, меѓународна заедница е светот. Значи кога ќе се отстапи од тие принципи, а за држава како Македонија која што е мала, која што нема економска моќ, нема воена сила, не останува ништо друго освен да се држи до тие принципи. Затоа е битно кога се следи се ова што се случува и затоа е битно кога ќе се излезе малце надвор од границите кои што како што се овие на нашата држава. Ако во сите овие принципи и недоследности, нели, ние имаме еден конкретен проблем, а тоа е, ние се охрабривме и направивме нешто што, нели, опозицијата и соросоидните медиуми го осудија во тоа време, па се стиша кога ги видеа и резултатите. Тоа е пресудата во Хаг, во врска со времената спогодба помеѓу Македонија и Грција, дека Грција ја прекрши. Бидејќи во таа стои, нели, јасно и децидно, дека колку и ние да се расправаме и не се согласуваме, тоа не смее да не кочи за влез во ЕУ и во НАТО. Судот донесува одлука, иако
EU и НАТО се солидаризираат со Грција и покрај тоа што имаат договор кој го виделе, кој стои и кој знаат дека нивната членка го прекршува. Само како функционира, што таму всушност е проблемот. Значи судот донел одлука каква што донел, меѓутоа во една држава кога судот ќе донесе одлука, доколку страните на кои таа одлука се однесува неа примена, тогаш постои извршна власт која што се грижи тоа да биде спроведен, ако треба по пат на присила и така натаму. Во овој случај кај меѓународниот суд таквата одлука би требало да ја спроведе Советот за безбедност на Обединените нации, нормално со исклучување на овој дел кој што го имаат како суверено право државите во рамки на својата територија, тоа е да употребуваат сила, значи со исклучување на тој дел, меѓутоа постојат механизми со кои Советот за безбедност може да ја натера Грција таа одлука да биде примената. Проблемот е што 3 членки таму, не се заинтересирани за тоа. Америка, Франција и Британија. И Британија, а не верувам дека и останатите две се нешто посебно пак заинтересирани да го влечат. Да се конфронтираат со нив заради нас. Процес. Да, зошто пак во крајна линија. Мислиш на Русија и на Кина. Така, ако го преведеш тоа на политички план, би била апсурдна ситуација Русија која што има проблем со НАТО, вамо да инсистира една ситуација да биде решена за да може НАТО да добие плюс уште една членка. Така што они како држава не се, веројатно, они не ја негираат таа присуда, меѓутоа не можеме да очекуваме пак дека тие нешто посебно ќе се заложат таму, за да се направи нешто што на политички план пак нив не им одговара. И да се вратиме значи на тоа што ти го спомна, кај во случај на наш референдум при постоење на вакви принципи на европски принципи на организирање на референдуми со нашето искуство од 2004. Дополнето со сето ова што сега можевме да го видиме со своји очи каква пресија може да се врши врз одреден народ. И тоа веќе знаеме кои партии, кои медиуми, кои новинари, кои политичари ќе бидат за промена на името на Македонија. Во овој случај можевме да видиме пресија кога владата на една држава врши врз сопствениот народ. Што останува за нас? Така. Така што? Така што? Што е заклучокот? Заклучокот. 3 точки? 3 точки и повнимателно. Не е ситуација во која не сме во ситуација да така лесно влеземе во еден таков процес. Но нерешавањето на овој процес нас не кочи од многу аспекти, не може би толку економски, бидејќи економски видовме и не влезени во ЕУ и НАТО да стигнуваат инвестиции, да има нови отварања работни места, не дека е сјајно, ама дека е многу подобро од што беше. Од мртва точка е далеку повеќе тргнато. Сме една од ретките земји кои има позитивен економски раст. Каков таков го имаме. Задолженоста не е ниска, колку и да опозицијата вика толку биле милиарди или така натаму, сепак е една од најниска, дури и во просек спрема примањата и спрема глава на жител. Но, значи, една работа, значи, ако е сега подобро, например, во однос од 5 години, така покажуваат бројките. Или, ако во второ тромесечие порасна БДП бил 4,3, кога ние би биле членка на НАТО и Европска унија, сите тие резултати би биле за степен повисоки. Значи, тука да нема дилеми. Дека ние, со тоа што не сме членка во едната или во другата... Токму тоа сакам да го потенцирам. Значи, ние трпиме штета. И тоа треба да биде тоа го зборам. Меѓутоа, од друга страна... ние мораме да преживееме во меѓувреме. Од друга страна... Додека не влеземе таму. Тоа не значи дека ако трпиме штета, да кажеме ако е таа 200 милиона или 300 или не знам ако може да се пресмета, нека биде и милиарда. Дека сега можеме да тргуваме. Во тој случај што не ја прифативме понудата на Алој Смок во 1992 година за милиарда марки да бидеме Вардарска Бановина, ќе беше решена работа. Значи, чекај, не знам за ова, извини.
92 година Васил Тупурковски беше во посета на тогашниот министер за надворешни работи на Австрија. Потоа работата тука, мислам дека тогашна партијата на Стојан Андов ја обелодени или самиот он, дека понудата била еве ви милиарда марки, бидете Вардарска Бановина да ја завршиме работата. Да смениме име и идентитет, Вардарска Бановина да бидеме. Не Македонија, така? Да. Тогаш беше во сила Лисабонска декларација, така, која што стоеше дека во нашето име не сме да постои зборот Македонија. Така. Меѓутоа, прашањето е, ти има работиш, ова го продаваш за пари, па сега се ценкаме, така. Па сега мериме, чекај, дали ќе добиеме 200 милиона, 300 или се работи повеќе за принципи од Европска историско унија, наследство. Или остануваме на нашето. Има работи кои што не се продава. Така. Едноставно, знаеш. Тука нема, тоа е како оној во крајна линија, тоа е како на шегата со кога тој понудил $1.000.000 за да спие со него, а потоа кога таа се согласил и рекол добро, ама еве ти $1, што мислиш ти дали сум јас прости ми, дали сум јас курва. Тоа го утврдивме. Сега само правиме муабет за цената. Ете, нема да биде милион, ќе бидат $10. Така и во нашиот случај. Значи, поентата ми беше, нема дилеми дека трпиме штета. Меѓутоа, од друга страна, исто така, тоа што луѓето треба да го знаат, а тоа може пластично да се види, сликовито да се види со примерот на последните примени членки во Европска унија, како ајде Хрватска е уште рано, меѓутоа еве да ги видиме Бугарија и Романија, дека ситуацијата сега таму, зборам за Европската унија, не е иста, не е идентична со времето кога членки станува Словачка, Чешка и тој круг на земја. Кога има голем циклус на инвестиции, кога им влегуваше Volkswagen, кога влегуваше Siemens, кога влегува големи компании кои стварно ја дигна економијата. Земете на ситуацијата со Албанија. Она е веќе шеста година членка на НАТО. Таму ситуацијата ни оддалеку не е блиску до тоа што се представуваше дека ќе биде, освен во централниот дел на Тирана, може би некои приморски места. Излезеш ли надвор од тоа? Крајна линија, ако сакаш, само земи ги бројките за вкупниот нивен производ и така натаму. Остави го тоа што по македонски медиуми ти ќе видиш како они имаат. Знаеш, кај се прави манипулацијата, например, во такви ситуации. Се пушта нивната бруто плата, па се споредува со нашата нето плата. Па испаѓа дека еден има 400 или 370 имала Албанија, меѓутоа таа е бруто плата и ја споредуваат со нашата нето просечна од 300 и ние после имаме најниска плата. И ти вели, еве, видете, овие се членка на... Значи, да резимираме. Значи, точно е дека трпиме штета, меѓутоа, од друга страна, ниту Бугарија има кој знае колку понезависно судство, да кажеме, од времето пред да стане членка на Европска унија, ниту стандардот е таму на луѓето кој знае колку подобро. Значи, драстично е различна ситуацијата од времето на, тоа го реков, на кога беа примани Чешка, Словачка, балтичките така наречени тигри, ако сакаш, кои после неколку години раз едноставно шведските банки ги турнаа во бездна, па сега ги враќаат назад и така натаму. 80% од македонските граѓани се завлез во Европската унија, очекувајќи подобро утре. Под услов да не се смени името. Под услов да не се смени името. Значи, во пласманот на таа вест, обично да не се смени. Само на 2-3 медиума беше целото пласирано. 80% се за да не се смени името. Да се влезе, значи се за членство во НАТО, во ЕУ и така натаму. Но без промена на името. Добро. Друга ми е поента. Очигледно е дека Нимиц и овие преговори кои траат веќе преку скоро 20 години ќе дојдат, не знам. Не вродуваат со плод. Ни една претходна гарнитура, ни влада, никој не успеа. Ни Бранко Црвенковски, ни Љупчо Георгиевски,
никој не успеа да се договори со нив. Колку да едните тврдат дека би го решиле, ја имав гости овде од опозицијата кај што викаше за 3 месеци, за 6 месеци ќе го решам проблемот и така натаму и така натаму. Со разни приказки дека идентитетот не се губи ако дојде до промена на името и слични работи. Во меѓувреме, на страна се ето тоа, кој е еден друг муабет, може би и со други луѓе, не дека ти не... Еве, добро ја владееш и новинарски ги следиш принципиелно од еден многу реален, правен аспект, кој очигледно ти е водил ка тебе на начинот кој после ги пишуваш работите, за да се задржиш на принципите. А тоа е, што кога веќе овие преговори не вродуваат со плод? Што кога веќе овие преговори не носат ништо? Вчера имавме настап на председателот Иванов во Советот за безбедност. Тој самиот настап и чин ќе го анализираме со други гости од друг аспект. Но зборам, дали сега може овој проблем кој не се решава, а за кој како да нема план Б, ја не знам што е план Б, дали имаш замисла што би можело план Б, еве не влегуваме во... Грција никогаш нема да го смени ставот, ние никогаш нема да го смениме името. Што е план Б? Тоа е една работа. И втора работа, дали сега можеме тој проблем да го префрлиме конечно во Советот за безбедност? Дали е тоа добро или лошо по нас? Када можеше да го префрлиме, ќе го префрлевме. Таму, значи, видовме преска, таму не може да пројде ни пресудата од ХАК, а не пак на овој начин. Значи, кои би били опциите? Другата опција е да се откажеме од преговори, што ќе добиеме? Ќе испаднеме дека сме... Преговори не има, така што нема од што да се од што да се повлечеме. Постои таму таа некоја фингерајка кој ќе седнат, ако се напијат кафе или не знам што, покојниот Иван Тошевски се сеќам кажало ќе се видиме со овој Василакис, ќе се напиеме по една виски и ќе одиме. Како си добар, фала, пријатно си. Значи преговори нема од што да се повлечеме, а на себе би си нагрбиле кога тоа би го сториле притисок од надвор. Зошто да го направиме тоа? А што би добиле? Не би добиле ништо. Во овој момент ситуацијата е таква. Значи ти сметаш дека се ова меѓу Македонија и Грција е фингерајка? Не. Ти го употреби тој збор? Не, фингерајка зборам за Нимиц? Зборам за употреба на терминот преговори. Значи во Њујорк, кај Нимиц, некакви суштински преговори не постојат. Предлозите се кажани на времето, сето тоа е разгледувано. Објасни го ова да не ти го извадат од контекст после ова, за да не го злоупотребат ова што го кажа дека нема преговори. За тоа, доизјасни се. Некој зборам за преговори, зборам за суштински преговори, кои ќе се видат нашиот до пред известно време беше Јолевски, така? Така е. Значи, организира Нимиц средба на Јолевски и Василакис, нема преговори реални. Ќе се видат и тоа, и тие нивни средби така трае. Има еден дел, значи имало ситуации, значи кога очигледно се разговарало, се разгледувале варијанти. Не случајно испаѓа оние предлози на Нимиц со 8, со 9 и со колку... Дневник на насловна ги извади. Со колку точки и така натаму. Значи, па нека извадат од контекст, не е толку битно тоа. Сакав да кажам, ситуацијата во овој момент во Грција е таква што Сириза води на по сите анкети. И доколку успее да го блокира изборот за председател на државата кој што се одвива во 3 круга, мислам, доколку не успее првиот круг, па се спушта мнозинството на вториот круг и така натаму, доколку успее да го блокира изборот на председател, ќе се оди на нови избори. Тие би биле, значи, некаде најрано некаде на пролет. И во оваа ситуација, кога Самарас како западен човек, односно како човек што зад кого стојат во однос на Сириза и Германија и САД и така натаму, никој не би ни влегол од таму во суштински преговори ако тоа може да му наштети. Значи преговори може да има и не всушност не ни потребно да има ако ние кажеме добро, ви го прифаќаме условот. И готово. Меѓутоа, за нешто друго,
Не може да има, бидејќи ситуацијата е таа. Во овој момент западните земји не се спремни да го прифатат. Да ја прифатат Сириза како нова власт во Грција и веројатно ние сме последни во таа листа на нешта со кои што они би можеле да настапуваат и тоа е реално, со кои што настапуваат во некакви разговори со Самарас. Најмалку пак што може да се очекува во овој момент е да му вршат некаков притисок. Тие, ако постоја до пред некоја година тие можности за некаков притисок, па тогаш не беа искористени, сега сигурно тоа нема да се... тогаш, што е? Да се направи. Што можеме да очекуваме? Во овој момент не може ништо да очекуваме, освен да има притисоци врз нас, да има обиди за евентуално разни сценарија, меѓутоа мислам дека, според мене, дека ситуацијата ќе биде релативно мирно држана до изборот на председател во Грција. Целото внимание ќе биде сконцентрирано тука, да не се блокира нивниот парламент, за да може Самарас да остане и натаму на власт, да нема нови избори. И после тоа ќе видиме. Ама тоа е некаде, мислам, на пролет. Имаме ли ние план Б? Нема решение. Грција тврдоглаво, бандоглаво, неќе да ги послуша. Планот Б, Јанко, е дека ние и да влеземе во Европска унија. Значи, нас Европска унија, Брисел, тоа сакам да го кажам преска во однос на Бугарија, Албанија, Романија и така натаму. Нас никој нема да ни изгради независно судство. Нас никој нема да дојде од надвор и да ни изгради процедура за чистање на избирачки список. Ако збориме веќе цела вечер за пошто гледаме дека и во Европа го нема тоа. Таму нека го нема, меѓутоа нас ни треба тоа заради нас. Ние кога ова го истакнуваме за да видиме, немој молим те ти да ни избориш за демократија за поштење, како беше она. Да, јасно ми е. Ете така. Ко чему курва поштење? Седим, знаеш, или кога ќе излезе Венизелос, па тоа, значи 10 пат го спомнувам него. Меѓутоа, нас ни треба, ние да го прочистиме тој избирачки список заради нас, значи. Меѓутоа, никој нема од надвор да дојде. Нема Брисел нас да не го направи судство. Нема Брисел да ни ја крене економијата. Европска унија што може да направи? Кога би биле членки? Сега одобрила 300 милиона евра за помош на сиромаштијата во Бугарија, која ќе ги распределиш на тие луѓе на кои што треба да се подели, тоа доаѓа по 15 евра од човек. Ке имаш малце поголеми инвестиции, меѓутоа сето тоа е недоволно. Ние, значи, планот Б е ние самите да се обидеме во оваа ситуација во која што се наоѓаме. Да ја кренеме и да ја изградиме таа држава. Знаеш, ако ти имаш проблем, не знам, имаше... Идејата е дека ние без ЕУ и НАТО сето ова не можеме да го постигнеме. Тоа е главната приказна која ни кажува. Кој дека ние... Џабе ти гледаш Дрекселмајер дека дошол Мерцедес, дошол овој, дошол оној, дошол, се отвориле нови фабрики. Се е тоа џабе ако не си во Европа. Тоа е српската теза од 1989 и од 90-та. Македонците не можат сами. Тоа е грчката теза кога ја кренаа блокадата. Ќе ги блокираме за 3 недели, овие се готови. Па евене. Ке цркнат. Matrix Revolutions, we are still here. Нас, види сега, нас никој кога одиш на лекар нема да не организира, никој од Брисел нема да не организира, например, наместо 1 час да чекаш 15 минути. Никој нема да ни направи, не знам, за закажување наместо 2 месеци да чекаш 1 месец, ако таму минималниот рок за чекање е 3 месеци. Ние мора самите тоа да го направиме. Зошто ни треба на нас Брисел за тоа? Па зарем за да постигнеме одредено ниво на безбедност кај поединецот. За да не бидеме на таа листа, например, за силување меѓу првите 10, него да бидеме негде од позади. За тоа не има Европска унија помогнато? Или самата оваа држава, значи, изградила одреден систем на однесување, кој што во тој домен дава резултати. Дали во истово ќе го вметнеш и она што многу сака да се говори, а тоа е слобода на медиумите?
Тоа е еден од најсилните атрибути кои опозицијата го користи, иако основата ја не знам каде да ја видам, нели, бидејќи нели недоаѓањето овде рече и ти самиот, нив име онако дојде, тешко ќе може да продава, овде се појави, тешко ќе може да продава дека нема демократија. Кога има нели простор, место во најгледана емисија, најголем рейтинг да си ги искаже ставовите и така натаму и така натаму. И затоа ќе ни доаѓа Дуњи Мијатовиќ, а ние ќе им се припотресуваме без оглед кој е, дури од едната и од другата страна на таквија нема да ја видиш Дуња у Гардијан да отиде да ги заштити новинарите, тој повеќе од сигурно. Види, во овој момент можам да ти набројам 5 западноевропски земји во кои што можеш 2 месеци да ги следиш нивните медиуми и нема да го дознаеш името на премиерот на таа земја, ако не си го чул, ако не е Германија, например, па ја знаеш Ангела Меркел, меѓутоа Германија е посебна ситуација таму. Тоа е земја по која што по сите стандарди навистина меѓу првите. Значи, најмалку 5 западноевропски земји. 2 месеци следи ги сите медиуми, нема да дознаеш премиерот на таа држава како се вие. Имаше една ситуација кога на луѓе од весникот им... Што се кажа да кажеш со тоа? Што не ги перцепираат луѓето од власта и кои се врвните политичари? Ако не го спомнуваат премиерот, што збориме за онаа извртена теза дека таму има слобода на медиуми и која што треба да се примени овде, а тоа значело по секоја цена критика кон еден кон друг потреб. Наместо принципот на слобода на медиуми кој што се базира на тоа да ја објават вистината, каква и да е таа. Зашто тогаш ние да збориме? Ова не е Македонија земја во која што гонат и им се закануваат со затвор на луѓе затоа што не сакаат да го оддадат кој им е изворот на информации. Таков случај имаш во САД. Не е Македонија земја во која што го спомнавме Гардијан, влегуваат и да не набројуваме натаму. Така што тоа е не дека нема проблеми со слобода на медиуми, меѓутоа тие проблеми ги има секаде, некаде повеќе, некаде помалку. Мојот впечаток е дека има земји од Западна Европска унија со стандарди кои што треба да се обидеме да ги достигнеме. Меѓу нив, например, да кажеме, една би била, да кажеме, Германија. Меѓутоа, ова што овде се прави, тоа е измислена флоскула со политички цели. Слобода на медиуми е кога УСАИД те финансира, а УСАИД е државна агенција. УСАИД е агенција на администрацијата на Соединетите Американски држави. И тогаш тоа е во ред и тоа е слобода на медиуми. Извини, молим те, од каде тоа? А ќе вложат 5 милиони евра наредната година, плюс 5 милиони евра од Сорос. Јанко, нека вложат и 50. Мене не ми пречи. Меѓутоа, флоскулата закачи си ја дома на слобода на медиуми. Немој ти да збориш. Дали те викаат во влада да те брифираат, да разговараш, да ти дадат насоки како да пишеш, како да работиш, како да пишуваат, такви работи. Види, или неформални средби, например, у кафич, затоа што тоа, например, Бранко знаеше да го направи, да ги собере сите главни уредници, па ајде ќе се запиеме, па после 2-3 сати, неколку литри, после идеја, ти вака ќе правиш, ти така ќе правиш. Некој наш заеднички покоен уредник на еден неделник ги кажуваше тие работи, многу сликовито ги опишуваше како се случували и така натаму. Види, едно е да... Дали тебе те прават така? Едно е да разговараш со некого, да седнеш. И, не знам, ако бил сега председателот во Ливер, не го практикувам тоа, меѓутоа, еве, да доловиме ситуацијата со гледачи. И едно е ако ќе се вратиш, кој ќе се врати, побараш или испратиш човек да чуе
што таму било, што имало зад сцената. Друго е ова што ти го вериш да добиеш насоки. Значи, брифинзи со политичари, новинарите имаат секој ден. Исто сите сметам на оние СДС, ВМРО. Сметам на оние тајни кои што ќе ти кажат вака пишу и за ова пишу и на овие насоки, такви насоки, за такви работи. Имаш ли такви работи ти? Јанко, види, постои... Ама тебе ти е дегутантно. Дарко, ја извини, сега ме нервираш. Ма тебе ти е дегутантно да го збориш затоа што не ти се случува. А ова е секојдневно. Ова е еден од аргументите за немање демократија. Јас сум партиски, ти си партиски, оно е партиски. Сите сме. Како сме тоа партиски? Кај ми е мојот Мерцедес С, кај ми се моите милиони тогаш ако сме партиски. Па што е ова излитено ленено сако, извини. Кај ти е Арманито? Ова е Армани. Да, извини. Само не се гледа. Само не се гледа. Не се гледа, немој молим те. Тоа помалце вадам јас од етикетите. Од ќупот. А од ќупчето, тоа у двор што ти е. Не, значи, да ги разграничиме тие работи. Едно е да добиваш задача, а сосем друго е да се брифираш. Тоа е секојдневно и тоа е нормално и тоа го прават луѓето. Добро, употребив лош збор брифинг, значи зборам да добиваш насоки, да те контролираат, да те усмеруваат, да ти кажуваат што да збориш, како да збориш, што да правиш, како да правиш. Па, ако ги ставиш сите, земи ги сите весници на мар. Еве. И најди ја насока. Еве, земи го дневник и најди ја насоката која што ми е дадена. Не, затоа ти велам, тоа се само празни флоскули. Работата е во тоа што овде се обидуваат да наметнат еден систем кој што владее од комунизмот. А тоа е дека ако не размислуваш како што тие, кои што јас ги нарекувам комуњари, размислуваат, тогаш си ти непријател на државата, на другарот Тито, на американците, на не знам што, на Барак Обама и така натаму. Значи, тоа е системот кој што со тие странски пари се обидуваат овде да го наметнат. Има да размислуваш еднонасочно. Ти благодарам. Извини, таа е една насока. Тоа го објаснував преска. Само што порано беше насочена така што добрите и убавите беа према исток, сега а лошите беа ваму. Америка и Енглеска биче земја пролетарска. Така се пее. Сега само се свртени страните. Наместо да се обидеме да видиме дека и таму има црно, и таму дека се измешани боите. Тоа е тоа што овде пречи, затоа што во одреден момент, ако дојдеме во ситуација како ова што беше во Шкотска, знаеш, тогаш таквите пречат. Пречи ако ја изнесеш вистината. Него треба да се применува токму тој систем за кој што ти избориш, да добиеш насока дека сега ќе успее или нема да успее референдумот и така треба да тераш. Ако се спротивставуваш на тоа, тогаш си проблем и тогаш ти се лепат етикети. И молим те, Арманиво ми е добро, немој. Точно, фуего. Одиме со вториот блок реклами, веднаш потоа се враќаме назад и ќе финишираме емисијата. Дарко, еве и утрешниот број на Нова Македонија го донесу оно што го говореше Дневник. Се извинам, Нова Македонија ја спомнав заради Мирка низината колумна која е многу жестока, а Дневник на насловна страна го има демократски изманипулирани 800.000 гласа по пошта, токму за она што го говореше. Но, да оставиме сега на страна, да одиме со домашната. Имам впечаток дека ситуацијата, дека драмата за политичка криза во Македонија е едноставно пренапумпана. Имаме партија која слободно, демократски излезе на избори. Доби резултат како што доби, беше очекувано уште пред да излезе со сите рейтинзи. Она знаеше. Истите тие рейтинзи кои со години ги има, ги оствари на изборите. Значи, не е ништо. Рейтинзи кои јас, ако ги знам, ти ги знаеш, сигурно они многу уште подобро ги знаеле. Откако си ја увидува ситуацијата и увидува дека нив рейтингот нема да им се покачи и дека нема да имаат власт, излегоа, ги прогласија, им се заблагодарија на своите гласачи, им рекоа thank you, but no thank you. Не идеме во парламент, нема да учествуваме во парламентот.
И одеднаш сега се прогласува голема криза во Македонија. Интересна работа. Власта почнува одеднаш, како е тоа лошо за Македонија, иако нивните овдека представници образложуваа нели дека е лошо, јас сепак не можам да разберам. Не е важно кој е во парламент. Во парламент е секој си одбрал. Ако не се овие, зашто толку инсистирање да мора да бидат? Каква е таа политичка криза кога имаш празен простор, нели? Ајде ќе правиме нови простори, па сега ти ако не ичеш у парламент, ќе дојде некој друг во парламент. Што е целата идеја и заслужува ли ова толкаво политичко внимание? Не ми е јасна, поготово власта со таа сила и енергија што ја троши на враќање на опозицијата во парламентот. Затоа што она е во позиција да нели на секој 6 месеци чека некаков извештај и за тој извештај постојано се бараат некакви славости. Ако ги нема, треба да се измислат. Ако се изборите во ред, треба да се каже дека не се во ред. Ако по 7, 8, 9 пат или не знам колку пати веќе победува ВМРО, тогаш тоа треба да се најде начин тоа да се оспори. Еден од тие начини беше да се прогласат изборите за, односно, оние што изгубија да ги прогласат изборите за нечесни и да се тргнат од парламентот. За нив реално гледано, нечесни ќе бидат сите оние избори и во иднина на кои што они ќе изгубат. Чесни ќе бидат и во ред ќе бидат изборите само доколку они победат. Тоа е нивната филозофија на размислување, а оние што ги користат па како употребна вредност, они се обидуваат да создадат една ситуација да ја доведат владата колку што може повеќе, македонскиот дел од владата на тенок лед и во крајна линија сето тоа е врзано со сите тие извештаите, односно ваков, таков напредок на линија свет, сето тоа пак не зависи од Грција. Зошто? Со која цел? Со која цел да доведеме? За да се исполни задачата која што гласи дека Грција не е проблемот на Македонија, туку проблемот се нејзините неисполнувањето на демократските стандарди во Македонија. Значи задачата е да се работи против собствената земја. Тоа е целта која што треба да се постигне и да се издействува. Сега тоа, знаеш како, тоа е борба во крајна линија, тоа не оди така еднонасочно. Од друга страна, затоа и самата власт се обидува да ги врати толку колку што може. И има уште едно нешто, а тоа е дека и самата влада чувствува дека кога нема опозиција која што и се заканува, дека тоа не е добро и за нејзе. Значи, не е иста работата, не се исти резултатите, кога постои страв дека утре некој може да ве смени и кога таков страв не постои. Значи, кога опозицијата е тотално во аут и кога не постои шанс, значи, дури и да се врати во парламентот, во догледно време не се гледа дека има изгледна шанса таа да ја надомести разликата меѓу нејзи и меѓу власта во рейтинзите. Така што кога сето тоа ќе се склопи на едно место, тогаш јасно е зашто се обидуваат да ја вратат назад. Од друга страна, според она што може, што луѓето го добиваат, што е работа на тие брифинзи, пак од самата опозиција, дека таму расположението е поделено. На една страна се едни кои што инсистираат да се истрае на оваа линија, на друга страна се други кои што мислат дека не би било толку голем греф и дури и да седнат во парламентот и така натаму, така што ќе видиме сега во овој период кога ќе истечат. Според мене најкрупната отстапка кон опозицијата беше направена тогаш кога нивните оставки не беа констатирани во првиот момент, иако очигледно тоа беше нивна желба. Целиот тој процес се пролонгира за 6 и за повеќе месеци. Сега, октомври, ноември, сето тоа ќе мора да се расчисти, бидејќи сите рокови истекнуваат. Ти мириса на нови избори?
Севкупни, општи? Да. Не. Мислиш само ќе се повторат за овие нивни испразнати места? Ако мора, по тоа каква што е сега ситуацијата, ако мора ќе има за тие испразнати места. Нема причина зашто би имал. Во тој случај тие испразнати места опозицијата, значи нема да учествува на тие избори, меѓутоа кога ќе се дојде до таа ситуација, знаеш како се решаваат кај нас работите, кога ќе се дојде до нешто, па тогаш се размислува за следното. Тогаш ќе се прави проценка дали може би било цело подобро да се распишат општи избори. Во овој момент тоа не е изгледно, затоа што условот пак на Социјалдемократскиот сојуз е нив да ги спроведуваат техничка влада, што е надвор од 6 месеци, надвор од здравиот разум, 6 месеци после нормално спроведени избори со одредени забелешки кои што се минимални во однос на ново промовираните западноевропски критериуми за изведување на избори, би било неразумно да се очекува дека ВМРО ДПМН и ДУИ ќе се откажат, ќе се формира техничка влада и сега таа ќе ги формира, ќе ги спроведува изборите, затоа што новија што изгубија не им чинела изборната атмосфера. Нели можеби го бараат токму затоа што знаат дека е невозможно. Во 2001 година немавме техничка влада, имавме влада на широка коалиција, нели? Ако се некои сакаат се повикуваат на примерот од 2001 година дека тоа можело да функционира, но тоа не беше техничка влада. Техничка влада значи напуштање на овие и некои си, да речеме, квази професионалци кои колку не знам, администрацијата само да ја продолжи таа работа што треба да ја продолжи. Сметаш ли дека можеби токму само заради тие задачи бараат нешто што е просто неостварливо. Не знам, техничка влада каде што немало никаква бидејќи техничка влада претпоставам дека се создава во каков момент техничка влада може да се создаде. Они размислуваат, претпоставувам на следниот начин, а тоа е дека како и да постапиме, добиваме, односно ако не ни ќе бараме техничка влада, меѓутоа ако ни прифатат добиваме, па ќе одиме на избори, а ако не ни прифатат, тогаш влагаме во оваа шема друга за критериумите, односно за тоа дека Македонија не ги исполнува критериумите, затоа што имало нечесни избори, затоа што се они надвор од парламентот, така што отприлика во тој домен претпоставувам се движат размислувањата, работата што за нив едното и другото на ваков начин е губитничко. Губитничко е затоа што нема да се вратат кај народот. Како види, да ги спорачаат тие резултати кога 98 се смени расположението кај народот од СДС кон ВМРО ДПМН и тогашна ДЕА. Значи се едно беше што изборите ги спроведуваше владата на Бранко Црвенковски. Кога во 2002 расположението на народот беше сменето и повторно сакаа да го вратат Бранко Црвенковски на власт. Одлична ти е поента. Заврши работата. Кога во 2006 му дадоа доверба, меѓутоа со крената рачна кочница, минимална доверба на Груевски, па тој мораше да прави, ако се сеќаш, коалиција со Дури, со Тито Петковски, за да оформи влада. Значи се едно беше што тогаш изборите ги спроведуваше владата на... Која година беше тој избор? 2006 владата на Бучковски, само и тоа, односно една влада на СДС, и тоа само 2 години после председателските избори на кои што беа полнети кутиите, тоа констатирано во извештај на ОПСЕ за да победи Бранко Црвенковски да се исполни цензусот, и само 2 години после оној референдум со саатот, вртење. Часовничарот од Шкотска. Значи, кога ќе тргне работата да се менува расположението на народот, тука нема што техничка влада или не техничка влада. Ако расположението не се менува, тогаш ти имаш проблем. Немаш проблем во владата и во тој што ги спроведува Добра ти е поента. Изборите. Они добија 280 викаш, ако се смени расположението целосно спрема оваа власт, не е важно колку сакаат нека се они не може во македонскиот систем, во процедурата во изборниот законник. Ако изледат 500.000 луѓе да гласаат за Социјалдемократскиот сојуз, не постои начин тие ливчиња да ги снема и тоа да не
Не е ова Шкотска. Не постои начин. Не е ова Шкотска, се вика. Разбираш. Така што они имаат друг проблем, се обидуваат вината да ја префрлат на друг. Ти благодарам многу за гостувањето и за објаснувањето и за твоите согледувања за состојбите кај нас и во светот, ама кои се рефлектираат овде. Благодарам за поканата. И до твојата екипа. Тоа беше Дарко Јаневски, главен и одговорен уредник на Дневник. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.